Crkovni odhor Sveti Kliment Ohridski beleži jubilej 20 godini postojanja. Su moji te denišnji gosti, kjer razgovaram me za nivna ta opredelba, ljubov i odgovornost kon crkovno topenje. Dobre dojde po pečat po toj povod im posakuvam na gospodin od Slobodan Pupinovski i Kiril Čorbev. Dobro je najdobro. Dobro je najdobro. Odbeležuvate jedan značajan jubilej, dve decenije od postojanja na crkovni odhor, pa ako se navratime ovo godinite nanazad, kako započna, kako teče se razvoj od na crkovni odhor? Povelite, gospodine Čorbe. Posebno nije 20-ta, sme po dolgo vreme u horskata muzika, a konkretno za ovoj crkoven hor započna negde 1990. godina. На иницијатива на професор Наум Гавриловски, познат во градов, го познават и фолклорците, и љубителите на хорска музика. Некако веднаш почна со програмата на духовна музика. Дали беше тоа тренд или како, мада во програмата тој хор имаше и световни композиции. Композициите се во главном од период кога се негува полифонното пеење. Тој хор пееше четиригласно. По долго време работавме на композициите, иако ние како хористи инсистиравме да настапиме негде, пошто пееме за да настапиме. Но тој викаше, треба прво да се научи и после. Мада после неколку композиции учествувавме на фестивал Тетовски хорски одзиви. Тој беше смотра на хоровите од Македонија. Државна смотра. И одеше тоа спремање така, 32 тројца хористи. Работевме, па пробите се одбива 2 до 3 дена во неделата, а пред настапи одат и по густо. С посилно темпо. Да. Првото гостување ни беше во Перник, во Република Бугарија. Имавме добар настап. Следното гостување ни беше во Костур, исто на меѓународен фестивал, каде што учествуваа хорови од Белград, Лјубљана, Софија, Сарајево, Бања Лука, Атина, домашниот и ние од Охрид. Бевме представени како хорови од градови. Од Белград гостуваше познатиот хор Колегиум Музикум со познатата диригентка Даринка Матич-Маравич. На тој фестивал усвоихме второ место. Значи, тоа е еден доказ дека навистина... Да, после тоа веќе... На високо ниво... Да, неколку години доаѓа покани да бидиме присутни таму. Уште тога ни рекоа дека вие обавезно ќе учествувате со следните... Дури организира тој фестивал. Тоа е друга тема. Не се најдеа средства за можеме да патуваме. Тоа е малку тешко, значи, и времињата се такви. Али и добро, задоволството тој настап го носиме. Овај хор настапувал и на многу семинари и конгреси што се држат овде, во онај конгресен туризам што го викаме. Дали тоа биле медицински, правни, од градежништвото, фармацевти, значи секакви конгреси сме биле поканувани. Од Европската унија исто? Да. Од Европската унија имаше едно советување овде, исто така настапивме, беа во одушевен. Како хор, работевме долго време, но пак од некои други прилики, неприлики, повеќе финансиски, тој хор замре, но од тој хор потекна ова група, ние викаме хор или хорче, група која што го продолжи пеењето во храмовите. Идејата ни потекна од тоа што како хор бевме едини во Македонија таа година, во тој период ја имавме литургијата на репертуар целостно. И другите хорови попознати, Мирче Ацев, Кочо Рацин или од радио телевизија имаа композиции, ама не цела литургија. Професор Таковски од Богословскиот факултет во Скопје му и даде композициите на професорот Наум Гавриловски и ние ги спремавме постепенно, така да имавме цела литургија на репертуар. Можда беше и некаков договор со него или не знаеме, али сепак нас ни представуваше големо задоволство и предизвик прв пат да пееме, па како да ви кажам,
тоа звучеше како на опера. Свештениците, епископите, солисти, а ние одговараме хорот, народот. Всашност литургијата е и тоа. Свештеникот ги говори содржината на литургијата, а ние одговараме. Хорот е народот, одговарат народот. Пеевме пред гласањето и пеевме во црквата Богородица Перивлепта, тога Свети Климент, бидејќи моштите на Свети Климент беа таму, пеевме на хиротонијата. Литургијата траеше негде 4,5 часа. Можете да замислите 4,5 часа пеење, стоење на нога и од тоа црквата болна. Тако беше чинот. И секогаш чинот е таков. После тоа продолживме ние, низ сите храмови во Охрид и сегде каде што владиката, епископот Деврско-Кичевски ја води службата, учествуваме ние во овој дел на Македонија. Сме гостувале и Кавадарци, сме гостувале и Габрово на литургија во Република Бугарија, све во договор со епископите, колегијален договор, или шо викат во црквата благослов. Со благослов на владиката сме учествувале и таму. Во последно време, во летниот период, најчесто настапуваме на литургија горе во црквата Свети Климент, Свети Пантелеймон на Плавашник, затоа што ради туризмот. Да е, ама да на секоја трета или четврта учествуваме и по другите храмови. Постојат хорови, сега се формират и хорови во другите цркви, мислам, поместните цркви во градов, така да со размена, со договор, учествуваме и ние. Колку во моментов број членови вашиот хор, господине Попиновски? Па, бројката варират, не е секогаш иста, за разлика од порано, например, кога беше хиротурисувањето на господин господин Михаил, овај пред 20 години, тогаш хорот настапе во така да речам полн состав и броеше некаде преку 20 членови. Подоцна, од екс причини да не ги набројуваме, почна бројката да се осипува и остана, така речено, тие најголеми ентузијасти што беа во хорско најзаразените пеење. Така да се имаме, например, литургии кога настапуваме минимум некаде 4-5 души, повеќето веќе делува и како овај... И трио сме настапува. Како хорска група, например, или мал камерен хор, а сме настапувале и по 10 до 14, така мислам, на посебно позначајни настапи надвор од... Кога гостуваме надвор од... Држава, например. Особено во Бугарија, Грција. Ево во Грција, например, ова што Кире го спомна, фестивалот во Костур, јас само би додал во врска со тој фестивал. Таму бевме во полн состав, колку што гледам овде на фотографијава, преку 20 хористи. Ова е таа Ево може камерата да ги, нашиот камерман да ги имаше и фотографија во боја. Да. Таму се фотографија. Инаку, да додам дека програмата за таму беше доста студиозно спремена. Може, ево, господине, да покажете во Пиновски, према камерата, да? Ева го, Охридскиот хор и програмата со која што настапивме, во која што, не дека едно, 7 композиции се практично од духовен карактер, деловни се застапени во приредовното пеење во литургиите, а дел се познати композиции од домашни и странски автори. Ево на како пример, ќе наведам да речиме дека сме пееле досега композиции од Бадев, Брутњански, Архангелкс, Динев, Здравковиќ, Мокрањац, Корсаков, Преображенски, да не ги набројам се, полно други светски познати имиња од во тоа, во тие што создавале познати хорски композиции, пеени широм светот, нели? И истите сме ги имале на наша програма. Во Костур бевме во една многу силна конкуренција. Таму беа хорови
претежно од главните градови на поранешните јурепублики, например, Лјубљански хор, Загребачки, Сараевски, она што Кире спомна, колеги музикум од Белград, потоа од Софија, Будимпешта и... Колеги музикум со Даринка Матич. Така, да не дека околу, не знам точна бројка, околу 11-12 хорови беа. И така во почетокот малку се чувствувавме потиштено, но сепак на крај спана многу. Се покажавте во добро светло. 12-те композиции ги стеравме до краја, особено на последната, иначе многу популярна композиција од исто еден наш многу познат диригент Драган Шуплевски, Рум Дум Дум. Па да речам, публиката ја кренавме на нозе. И почна свечената вечер. После тоа, нели, додека слегувавме од бината, навистина долго време се слушаше нивниот аплауз, што е знак дека луѓето, и што е многу интересно, таму имаше голема, огромна посетеност, што не е својствено за хорското пеење, дури да е тоа и, да речам, на фестивали, имаше огромна посетеност, не само од хористите, него и од граѓаните, од Костур. Публиката беше главно не хористи. Можда биле хористи, ама публика беше. Посебно за нашиот настап беа дојдени од Лерин. Во публиката се слушаше македонски браво наши. Не го зборувам од националистички побуди, сепак е пријатно кој ќе и за него и за нас да се слушнеме на тој начин. Е, се, многу се зборува за хорското пеење. Кај нас, јас малку би се вратили назад, хорското пеење кај нас има длабоки корења уште од пред повеќе децении. Се, јас не знам за еден подалечен период податоци, но од времето која со Кире пеевме во мешаниот хор, тоа беше со голема бројчаност, некаде над 40 членови. 82-3 година. Осмогласен хор, 8 гласа, 4 машки, 4 женски, го водеше хорот професор Веруш Коста. И со него исто имавме успешни настапи и во Републикава и надвор од неја. Убаво е да се спомне, покрај ова што со професоров Гавриловски, најголем дел од времето го поминавме заедно во хорското пеење, повеќе години, се не знам точно, немам податок колку, но во секој случај знам сигурно... 923 веќе се. Да, повеќе 20. Да, од тога што... Ово е црковнава група, сме 20 години. А иначе и со него поминавме добар период, и како градски машки хор, и нормално, после која се одвоивне, ние паралелно пеевне и понатака во... Црковниот. И во градскиот хор, но и во... во црковниот хор. И така да не ни пречеше тоа воопшто, така да убави спомени имаме и од едната и од другата страна. Е, сега уште убаво се спомни со Веруш Коста имавме и со тој мешовит градски хор настапи во телевизија Скопје и тоа целовечерен програм. Тоа беше посветено на творештото на Трајко Прокопиев. На Трајко Прокопиев, да. Скоро целото. Оно што е хорско. Стилизирани народни песни. Ленка, Кумановките, некој борбено. Оно што е македонско хорско творешто. Сеја, за жал, неаме нешто фотографија тој период или имаш? Албумов ми е полн, можда не е временски емисија да се пополни. Полн, имам полна документација за тоа. Инаку, исто, оно што спомна Кире за настапот во Перник, Бугарија, имаше таму за разлика од на други места кај што сме настапувале, кај што во главном љубители на хорска музика, ваму 90% од публиката беа, да не речам, стручњаци во музиката, професори по музика и слично, пеевме на прекрасна сала, доста акустична, и на крај имаше коментари од тие стручни лица дека хорот на моменти звучел професионално, значи на границата меѓу аматеризмот и... То Перник е близу Бургас, на море. Близу Софија. А, Перник, да. Перник, да. Перник, се извинам, Поморие. Инаку, во Поморие, на фестивалот во Бугарија, настапивне со, исто машкиот хор, настапивне со професорката Билјана.
И таму исто ставивте многу солиден впечаток, таму исто конкуренцијата беше овај мощна, силна, 30-тина хора имаше од разни страни на светот, а особено овај особен белек остава хоровите, да речеме од Русија, па и Бугарија, кај што имају многу голема традиција за пење на хорска музика, и од други земји од Европа и светот. Таму имавме, бевме во една група после така како од тие најуспешните, беше на формиране на група на хорови на кои што им се даде после фестивалот да настапат на литургија во некој од храмовите во Поморје. Така да во еден од тамошните храмови ние настапивме на таа утринска литургија наредниот денот. Овие фестивали траат по неколку денови. И на нив, нормално, има разноврсна програма. Кои се биле во диригенти? Ги спомнавме професорот Коста Веруш, Наум Гавриловски, професор Билјана Малезанова, да, Николовска. Така, сега под чие водство? Сега сме да, Александар работи. Димовски, професор на гимназијата. Да. Е, се, тука е овај градскиот хор, мислам, го води, тој е мешовит хор, машки и женски, го води Александар. Со него за овие неколку години сме имале заеднички настап пред две години беше во Босна. Тука има се направи една комбинација од хорот гимназиски, кај што е и професор Александар, и градскиот хор. И таму имавме заеднички настап како еден овај хор. Ланската година гостувавме во бар Црна Гора, таму имавме размена со еден хор од градот, имавме заедничка програма, кај што и ние настапивме со пет-шест композиција и тие. И ево, сега ќе одиме, нели, утре за Нови Сад. Би сакала да не бидеме неправедни кон останатите членови, би сакала е во нови начин да ги спомнеме и да ги поздравиме секако. Кои се да не испуштам некој, ама сликата ми е имам. Во прв тенор, пошто четири гласно имаме прв, втор тенор, баритон и бас. Во прв тенор се Миле Бавчанджи, Славе Паскали, во вториот тенор се професорот Никола Волкан, Климе Петрески, Никола Стојновески, во баритоните сме јас и колегата Пупиновски. Тука беше порано доаѓаше и овај Науме. А да, Наум Спировски. А во басите се Бобе го викаме, тој е Богдан Зафировски и Раде Бушевски. Тие почесто така доаѓаат, мислам, нормално, кој кога ќе работни обврски. Работни обврски. Не можеме така речено во полн состав секогаш да видиме. Но до сега ние на манифестација не сме не сте пропуштили, не сме откажале. Е, сега убаво е да се спомнат и уште некои други активности. Но димика што сме поканати, а фала Богу сме од црковните. Зато би сакал сега да не заборам да изразам голема благодарност до сите кои што ни помогнале во организацијата и на за ова, за црковниот хор, на Деборско-Кишевската митрополија за поддршката и прифаќањето. Сигурно дека и ние им се допаѓат. Со тоа е и самата литургија обогатена. Ако до тој период, а сум модел од мали нозе, да не е фалење во црква, сум модел, сум живеел со баби и дедовци, се разговараше доста во црквата. Луѓе доаѓа да си кажат едно со друго, со наше опеење е молк. И уште ова би додал. Имаме случај последниве години, некој пред 4-5 години, така навака. Често пати не покануваат на
да пееме како црковен хор на венчавки, што за нашето подрачје е нешто ново. А, особено овај додека онај свет чин на венчавање свештеникот го овај обавува, ние сме негова придружба, то прекрасно звучи, сите присутни се презадоволни, а и ние затоа што сме имале прилика да венчаваме не само во Охрид, него и во околината, сме биле и во Струга, во Вевчани на венчавки, а составот на младоженците бил мешовит, охриѓанки, например, за не само за охриѓани, него и за некој момчето, да речемо, друго место од Македонија или од некоја друга држава. Значи, зетовите били и по меѓународни венчавки, и на тие сме од Германија, па дури имавше и на венчавка, зетот беше од Сао Паул, од Бразил. Така да, навистина... Па имате интересни доживувања. Овде ќе направиме пауза, ќе им дадеме место на рекламите, па ќе продолжиме со разговорот. Ево ви слушам и навистина ми се наметнува прашањето од каде љубовта кон духовната музика, кон хорското пење. Можам да кажам. Боле. Духовната музика е еден дел од музиката. А музиката е, како да ви кажам, одраѓање сум ја имал, конкретно за мене, ако се кажам, кога минував покрај Домот на културата, а врсници на мојот родител, на татко ми, пеја во хор, јас се одушевував и си викав, кога јас ќе можам да бидам вака? Е се, во гимназискиот не учествував, ото ми мутираше глас. Баш тога ми беше професор Гавриловски, наставник тамо, рече, сега си ни риба, ни човек. Не, гласот не е оформен. Така да, сакав да пробам во Скопје, кога е студент, во Мирчацев, Академското културно-уметничко друштво, нема време. Студиите беа такви, не остануваше време. Прв пат се вклучив за време на служењето на војниот рок и то имав прилика да пеам во присуство и на Никола Карович. Тие што знаат музиката го знаат. Беше член на ансамблот на Југословенската народна армија. И после кога дојдов овдека, почнав на работа, првиот можност, а првиот хор, дажам во којш учествував јас, беше продолжение на гимназискиот хор кој што славеше 10 години од матурата таа година, а во целје на Југословенските смотри освоиле второ место. Што се викат за 1-2 поени го изгубиле првото и ги прогласиле и за морални победници, како и ден на нивна иницијатива се оформи и почна и мојата хорска кариера почна. А иначе за што рековте за традицијата овде, па и татко ми, кој шо е роден 1911 година, пеел во пејачко друштво Билјана и гостувале Ресен Битола, колку шо можело во тоа време да се отпатува. Така да има долга традиција хорското пеење од. Се зависи, кај нас барем на наши простори, од ентузијазмот на одредени стручни лица, професори, спортисти или кои да е од ентузијазм. Али сепак, ентузијастите и пеат некоја традиција. Така, каква е ситуацијата, кај вас, господин Попиновски? Па сега баш во меѓувреме додека Кире кажуваше за своите впечатоци, јас малку се вратив назад, сум пеел и во хорот како ученик во основно училиште и во школскиот хор во учителска школа, оти таму услов беше да сите што се запишува во учителска школа да знаат на некој инструмент да свират, барем оние основни работи и да пеат. И со одењето на студии во Скопје, бев во дилема дали да се запишам во играорната група Мирчацев, која тогаш имаше висок подем и покажуваше светски резултати со своите настапи, или пак да одам во хорот, кој што го водеше овај професор Драган Шуплевски, убедливо еден од најдобрите наши диригенти на 20-тиот век. И превагна ова за хорот, да речам,
така малку и сугестија од нивна страна. Некако, да не речам, мојата висина беше малу за во играорната група, за нијанса требаше нешто поголема висина, а за хорското пеење глас. На аудицијата, нели, беше се во ред и така почнав таму и со доаѓањето после назад во Охрид, не одма, но после неколку години се вклучи во градскиот мешовит хор што го водеше Коста Веруш. Е се она што рековте, кои се тие доживувања во хорското пеење, то некоја што со зборови не може да се искажат, то треба да се доживе, па тек тогаш човек е во состојба. Ја само да кажи, например, што е тоа што го влече еден хорист долги години да биде во хорското пеење. Покрај тие настапи, сега често пати успешни, некогаш и имало и известни мали промашувања, но во секој случај мислам дека покрај хорот е една, да речам, институција каде што не доаѓа до израз индивидуалниот глас на пејачот. Значи, вештината е во тоа својот глас да го прилагоди према сите други хористи, особено према гласот во кој што пее. Ево ние со Кире, да речеме, како баритон, некогаш и така анализирајќи се себе си, човек не може да направи разлика дали пее тој или пеам јас, или, значи, гласот е така, бојата на гласот избалансирана, што навистина тоа е она што хорот тоа е она што го учиме всъщност. Да. Што го прави, нели, како предизвик кај секој хорист. Дружењето неминовно, мислам, тоа е поголема група на луѓе кај што при настапи, пред настапи, после настапи, при патувања и слично, тоа е едно големо дружење. Исполнето со песни додека се патува. Песни после настапот, песни заедно со други хорови кај што сме учествувале, настапувале. Ево, например, во последната вечер кога бевме во Костор во Грција беше ние, да речам, доминиравне македонскиот хор, нашиот од Охрид, со македонските народни песни, што ги исполнивме таму на Амасар, заедно со другите. И многу од них ни се преклучија, например, Билјана Платно Белеше, да не набројувам Македонско девојче и овие други популярни песни, па и многу други што имаат, така да речам, малку се и потешки за пеење, оставале висок впечаток. И секако, да речеме, во црковно пеење посебно, тука е, мора да се нагласи, амбиентот. Значи, додека се пее во црква, тоа е посебно доживување. То испаѓа како да се наоѓате во еден друг свет, несекојдневен. И после секое пеење, секој хорист чувствува некоја духовна лагодност што го исполнува духовно. Така да, овие се во главном тие елементи. Дали е тешко црковното пеење, веќе кога го споменувате? Те кажем. За тој што ја сака музиката, тоа пеење, не е тешко во смисол, се се поднесува, ако се има желба. Вежбите не се мало, по сат и пол траја. Каде вежбате? Каде подготвувате? Ние конкретно хоров не вежбаме, пошто ги имаме доста извежбано. Вежба и концерт ни е секој настап, секоја недела. Секоја недела настапуваме ние на литургијана, да, литургиите, и тоа е доволно. А гласовните техники ги вежбаме на пробите на градскиот хор. Тоа е исто и кондиционно, и гласовно, и технички. Она што викаме усогласување, бојата, да не стрчи некој кога би се рекло и така. Тоа е. Посебни проби не правам. А во која црква најчесто пеете? Најчесто, или може би немате некоја? Најчесто настапуваме горе во црквата Свети Климент, Свети Пантелеймон на Плаошник. И то во периодот мај-октомври, ради туристичката сезона, затоа што доаѓаат гости, да било некако репрезентативно, како од литургите. Реков, одевме секој недела во друга црква, ама пошто веќе во последниве 4-5 години се формираат такви групи
Значи секоја црква има секоја свој црква, хор, да. Так. Повеќето, ако не сите, повеќето. Мада, ако малу че е нескромно, барат зашо, вие не сте дојде. Пошто нашето е специфично полифонно. А овие групи шо пеат, или ги негуваат традиционалното унисонно пеење, онака како шо се пеат во црква, како шо псалтосите, оние на певница, солистите го пееле, а ово наше во е четиригласно, затоа што сме мъжки хор. Ако е мешан хор, одите 8 гласно. Не само идете да замислите, то се 8 посебни музички реченици, вклопени во едно акорди. Тоа е богата музика. Тоа е богата музика. Затоа е интересно наше во пеење. Имате ли омилена литургиска композиција? Не, не како и секој што вика, сите ми се драги, сите се убави песни. Сите ми се убави. Се нема, нема неомилен. Е, се има некоја која што има малу по консона, по она да речам мелодичност што ни лежи на ушите. И почесто ако е на, ако сме негде на патување во некој храм на минување ќе отпееме една две од тие песни, пошто се и тие податливи за така. Оние што се многу строго наменети литургиски не е во ред да се пеат во секој простор. Канонски не е така. Се знае за што се наменети, да речеме во посебен дел од литургијата каде што се тие светите тајни, тие си се не се во ред да се пеат на други простори. Велето. Се не знам, не спомнав, не, воното Охридско, мислам, Дебарско-Кичаскава епархија, сме имале настапи во Скопје, Скопската епархија во Црквата Света Петка, Црниче, и во Црквата Света Архангел Михаил во... Автокоманда. Автокоманда беше така, не? Да. Како гости на архиепископот. И на архиепископот, и на... И тие има своји таму црковни хорови. Одбори, да. Да. Сакам да кажам, благослов, тој ќе ве поканам таму, али, пошто не е во резиденцијата негова, него во еден од храмовите во Скопје. Да. Натака беше многу забележителен на настапот во Кавадарци. По повод, секоја година тие организираат една манифестација, црквата тоа го организира, со црковно пеење, литургија. Овај литургија, мислам, со голем број на владици и слично, со тие литургији чино началствува господин Стефан, а стануваше збор за првото режење, например, на Свети Трифон. И, навистина, тој впечаток остава подолги траги, нели, сетјавања. Во Прилеп сме имале размена со Значи имате бројни доживувања, бројни доживувања. Ево нека да споменете некоја. Сега баш сакав да ви кажам, кога гостувавме во храмот Свети Архангел Михаил во Скопје, литургијата протече како што си протече, после имавме заедничка закуска. Во програмата ние, посебно хоров, имавме да одиме да го посетиме Милениумскиот крст на Водно. Со возилото тргнавме натака, стигнавме до средно водно, кај мотелот, натака не дозволуваат возило. Го молиме тој чуварот, тука ние сме од Охрид дојдени, а облечени бевме во костуми, со лептирмашни, мантили, пошто 21. ноември, така, имаше сончеви периоди, ама и мошуреше и снег, малу претходно беше снег заврнато. Не вика, не можам, ако ве пушам вас, ќе треба да поминат и други. Ние малу еуфорични од настапот. Па добро, колку има да се искачиме догоре? Па тука е близу, вика тоа ги. Околу сат и пол пешки. Ние тргнавме, не рачунајќи дека има толку, а тоа е колку што е до средно водно, уште толку, а и потешко е, пошто е постарно нагоре. Не по патот, туку право планинарски. По патот сретнавме кај што одат планинари облечени во планинарски кондури, обувки, панталони, вентијаги, ранци, и сите се гледат во нас, со костуми црни, мантили, лептир машни и тенки кондури. И веројте се искачихме догоре. А со нас имавме 70 годишњаци. Познати од Томе Плевнеш од Охрид и богословот Александар Пипиле. Мислам, тој ни беше вака и ко духовен водич на хорот. Не воведуваше, пошто имаше богословија завршено. За жал покоја. И така да се качивме горе,
Она што вика дека јас се вика, не знам дали би се качил горе. Како студент си имам качувано планинарење, ама дека на та возраст, тоа беше пред 5-6 години, сепак 50. И е, и не е некоја возраст, ама кога овие 20 се искачија догоре, и во таа опрема што бевме, се искачивме догоре сите. Така тоа не е екстремно доживување. Малку е можда и 3-4 сати емисија за да би кажувале да доживување. Заминувате, кажавте, значи, се подготвувате со градскиот хор во Нови Сад. Така, кој е поводот, кои се очекувањата? Размена на со хор од таму. Верувам дека имат повеќе хорови во Нови Сад. Еден од хоровите. Точно не би можел да кажам, не знам, кој е организаторот Домот на културата, сигурно го знае хорот. А програмата е исклучиво за Нова година и за Божик. Тоа се духовни композиции, писани од англиски, германски автори. Да речем, позната е и овде Света, Тивка ноќ, Света ноќ, ја пеат и дечињата овде, али писана четиригласно. Имаме на англиски, една на латински и две-три македонски, препеани на македонски. Патувате со диригентот, со полн состав хорот? Да, мешан хор, тоа е мешан, градски хор. Не е она што го сам надвор од тоа. А јас уште би додал во прилог на ова околу дружење во, преска нешто кажавне, ние како хористи во црковниот хор. Исто и со овај хор имаме дружење, да речам, остануваме често пати после проби, да речиме, на некоја зеничка. Машкиот сме истите. А ние што сме машките неколку души во црковниот хор од самиот почеток, практикуваме, например, да речиме, обавезно на визити си, се одиме. Посетувате, знаете, да. Предпоставаме некоја песна да кажете. Да. Овие што ги пееме. Да. Од овие, мислам, што... И другите. И други песни, нели? Староградски. Тука ги имаме вклучено и сопругите, например, со нив. Обавезно еднаш годишно се состануваме во некој ресторан. Значи имате дружба и добра музика. Така, а оваа година имавме малку и поголема активност. Заедно со сопругите бевме во Свети Јон Бигорски. Да. Два дена, сабота и недела. И беше посебно доживување тоа. Оти бевме учесници на присутни на литургиите и вечерната. И утринската рана. Тоа беше пак со благослов на митрополитот и посебни гости бевме тамо на Архимандрит. И ни беше одстапен просторот за настап. Иначе целата литургија пеевме. Рекоа монасите, ние не. Да литургијата, она што е главната литургија, тогаш ние настапен. Архимандритот не има слушано често пати овдека, учествува тој на сите литургији што е... Не знаеше, викал, вие обавезно ќе пеете. Значи, сигурни сте, знаеме кој сте. Значи, вашите пеечки способности се на високо ниво. Јас ви благодарам што гостувавте во Печат. Ви посаквам и понатаму успешна работа. Благодарам и ние. И ентузијазам во хорското пеење. Е, сега за на крај. Ќе спуштиме на многу битна работа. Она која зборувавме за членството, дека се осипува. А сосем мал прилив е на нови членови, ова нека биде една така препорака. Така, да ви се приклучат, да, вие сте... Да се приклучат млади, кога мислам млади, релативно млади, не мора да биде тоа, сепак со известно хорско искуство. И како нас млади. Да. Значи сте отворени за зло не мисли. Да, да. Мислам да остане тоа понатамошна традиција. Да не почна со нас, замре со нас. Значи сакате вашето знаење и ваше... Да, со задоволство би им го пренеле и да не се плашат... Диригентите ќе го пренесуваат, ама традицијата да продолжи. Да не се плашат младите дека тоа е тешко пеење. Тоа е исто како и секоја друга работа. Штом се научи е толку едноставно, привлечно, убаво како и секоја друга работа. Се надеваме дека вашиот апел ќе допре до гледачите и дека некој ќе се одлучи да ви се приклучи и да, да продолжи традицијата, како што реков. Благодариме и за простор што ви го обезбедивте. Беше задоволство. Почитувани гледачи, овде крајот на денешното издание Нова средба ви закажувам за 7 дена. До тогаш довидување.